Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Димовски денеска ја посети кланицата на агроиндустриската групација Агрија. Министерот по посетата говореше за мерките кои ги превзема владата за заштита на домашното производство на свинско месо, кое според него е едно од најквалитетните во регионот. Зголемување на стадото, односно на бројот на грлата на свињи во државата. Ние спаднавме на цифра од 170.000 грла, сега е веќе сосема поразлична ситуацијата, имаме бројка од 300.000 грла свињи, што е навистина голем напредок. Второ, еден од најголемите одгледувачи на свињи е токму Агрија, и би рекол лидер во производството на свинско месо во државата, за кое што патем ќе напоменам дека како свежо во целост ги задоволува потребите на пазарот. Допрва ќе треба да ги разработиме механизмите и кои политики треба да ги спроведеме. И директорот на Агрија вели дека заедно со министерството работат на тоа во иднина да се намали увозот на свинското месо и да се работи на зголемување на свежото домашно месо на македонскиот пазар. Значи, сега сакаме да произведуваме и за она месо кое доаѓа од увоз. Тоа е фактички некаде околу Македонија се увезува околу 11-12 илјади тона замрзнато месо. Значи, нашата цел е комплетно домашниот пазар да го снабдуваме со домашните производители. Значи, заедно со сите наши партнери, со сите мали производители кои се наши дел кооперанти и кои соработуваме, затоа што мислам дека во Македонија денеска се произведува едно од најквалитетните свински меса во светот. Министерството и производителите се надеваат дека во идните неколку години ќе успеат македонскиот пазар да го снабдуваат со квалитетно домашно свежо свинско месо, кое ќе зазема до 80% од вкупниот пазар.